Мравката и гулабот. Си шетала една мравка покрај реката и кога ожеднела си рекла: колку убава и ладна изгледа водава. Морам да се напијам малку. Се наведнала и почнала да пие, но и се лизнала ногата и паднала. Оф леле, нека ми помогне некој, ќе се удавам, викала мравката. Еден голем гулаб, што седел на дрвото покрај реката, ја слушнал и фрлил лист. Качи се на листот, рекол тој, и ќе допловиш до брегот. Мравката се качила на листот и ветерот ја донел до брегот. Повторно зачекорила на суво. Ти благодарам, љубезен гулабу, рекла таа, брзајки накај дома. Ми го спаси животот, посакувам и јас да направам нешто за тебе. А сега, довидување, мој пријателу. Довидување, рекол гулабот. Биди внимателно да не паднеш повторно. Неколку денови по ова, додека гулабот бил зафатен со градењето на своето гнездо, мравката видела еден човек со пушка како нишенел на гулабот. Брзо отрчала до човекот, го гризнала за ногата и тој овкајки, силно ја испуштил пушката. Гулабот се исплашил од извиците на човекот и одлетал. Откако човекот си ја зел пушката и си заминал, гулабот повторно се вратил во своето гнездо. Ти благодарам, моја мала пријателке, рекол гулабот. Ми го спаси животот. Така, малата мравка била пресрекна што можела да го стори истото за гулабот што тој го сторил за неа. Поука, доброто со добро се враќа.